Кочанските пожарникари гаснеле запалена ниска вегетација кај селата Грдовци и Оризари, пробиштипските пак кај местноста Касапница, како и кај Негрева чешма, а виничките имале интервенција на местноста Ила. Регионалниот центар за управување со кризи Штип известува за дури пет интервенции во текот на вчерашниот ден во овој регион, и тоа две во Кочани, две во Пробиштип и една во Виница. Со првиот пожар кочанските пожарникари се бореле 1 час и 40 минути, а со вториот околу 35 минути. Територијалната противпожарна единица Пробиштип кај Касапница гаснела речиси 2 часа, а за да го изгаснат вториот пожар на површина од околу 10 хектари им требало дури и 4 часа. 2 часа со огнената стихија се бореле и виничките пожарникари, кои исто така гаснеле запалена ниска вегетација. Пожарникарите од ТППЕ Кочани од 14 часот и 15 минути до 15 часот и 55 минути со едно противпожарно возило и двајца пожарникари интервенирале на запалена ниска вегетација, нискостеблеста шума и грмушки во близина на село Грдовци на магистралниот пат Штип Кочани, а од 14 часот и 30 минути до 15 часот и 5 минути со едно противпожарно возило и двајца пожарникари интервенирале на запалена ниска вегетација кај село Оризари. Пожарникарите од територијалната противпожарна единица Пробиштип од 11 часот и 52 минути до 13 часот и 45 минути со две противпожарни возила и четворица пожарникари интервенирале на запалена ниска вегетација, трска и опожарена врата на магацин на местноста Касапница кај јаловиштето, а во периодот од 19 часот и 20 минути до 23 часот и 25 минути со едно противпожарно возило и четворица пожарникари интервенирале на запалена ниска вегетација и драка на површина од 10 хектари на местноста Негрева чешма кај село Стрисовци. Пожарникарите од ТПП Виница од 13 часот и 30 минути до 15 часот и 30 минути со едно противпожарно возило и пет пожарникари интервенирале на запалена ниска вегетација на површина од половина хектар на местноста Ила, известуваат од Регионалниот центар за управување со кризи Штип. Во последното деноноќие имало дваесетина пожари на шуми и на вегетација на отворено. Освен запалена нискостеблеста шума и друга вегетација, пожарникарите гаснеле и отпадоци, ѓубришта и запалени контејнери на отворено на територија на државата. Помалите противпожарни интервенции на отворено во одредени случаи не се бројат. Центарот за управување со кризи информира дека во последното деноноќие имало вкупно 2119 повици на единствениот број за итни случаи 112, од кои што реални повици биле 36,76 од 100, а 63,24 проценти биле за други потреби на граѓаните што не биле итни. Кон полицијата биле упатени 60,35 од 100, кон итната медицинска помош 32,98 проценти, а кон пожарникарите 5,61 процент од реалните повици.